Најмала рака, министре, навистина како опозиција сме благи. Говорите тука за воведување на еден данок и уште се оправдувате дека тоа ќе го дадете негде на социјалата. Па немојте, министре. Значи, вие ги рачунате зголемувањето на приходите страната со прогресивен данок, со акцизите што ги воведовте, со зголемување целокупно на даночниот систем. Вие не излегувате да кажете дека тука ги поттикнувате и создавате услови за инвеститорите да дојдат и развој да има на економијата. Па мислам дека треба повеќе да завршите со Скопје 2014. Навистина, вие немате ни еден проект, ама ни еден да вложите во некаков капитален проект и се вадите сѐ уште дека се изградил Скопје 2014. Заврши предизборно кампањата ваша. Вие сте длабоко сега во средината на еден мандат во кој треба да имате резултати. Вие треба да се срамите, зашто завршивте година со 0%, кога цела европска економија беше во раст и негде имаше 5 до 6%. Мислам дека не треба да излезете како министер повеќе на оваа говорница.